ќе ја пренесете благодата, ќе ја пренесете љубовта, таа Божја енергија која излегува од вас и ги облагородува сите други луѓе. Таа радост, драги мои, носете ја во вашите срца, во вашите души, во вашите домови. Таа радост преку нашиот градоначалник нека биде во нашата општина, во нашиот град, да ја чувствуваме во нашите срца и со радост и мир и добрина да напредуваме кон добрата едина на градот Велес и на наша добава прекрасна Македонија. Христос се вознесе. На вистина се вознесе. Христос се вознесе. На вистина се вознесе. Христос се вознесе. На вистина се вознесе.